Ѕвончица со својот волшебен глас заедно со Петер Пан ќе долетаат на 18 јуни во просториите на Центарот за култура Антон Панов во Струмица. Вистински начин да се одбележи крајот на оваа училишна година со омилениот лик и роман на Џејмс Метју Бари, таткото на вечните деца и на сите оние што не сакаат да пораснат. Представата ќе биде во режија на Ирена Лозинска. Значи, режијата е моја, Ирена Лозинска, кореографијата исто е моја. Сонговите се потпишани од авторот Ристо Самарџиев, музиката е на Владимир Дојчиновски, а во самата представа учествуваат 57-8 деца, кои што се членови на детското балетско студио Арт Балет, кој ја води Тамара Ѓурчиновска. Голема помош имавме и од нејзините соработнички за време на пробите, инаку го спремавме балетот едно 6 месеци, а првите изведби ги направивме во Македонската опера и балет, и тоа четири успешни представи со сите продадени карти. Така да одлучивме да сепак таа представа е, да кажеме, за секого, и за мали, и за возрасни, и за највозрасните. И желбата ни беше да, ете, представата ја дадеме и по други градови, за да имаат децата можности да ја видат таа представа, бајка која е, како да кажам, evergreen, сите ја знаат. Инаку представата, сонговите ги имаме на македонски, албански, на ромски, така да и тие деца ќе бидат опфатени. На сцената доминираат по 57 деца од балетското студио Арт Балет. Оригиналноста на оваа представа за деца и за сите оние што си го чуваат детето во себе е што нема класичен наратор, туку либрето го пее Ѕвончица преку различни песни што едноставно влегуваат во уво и долго се пеат.